Голем интерес за вакцините против грип во Делчево и Македонска Каменица. За два дена се потрошени сите 500 планирани вакцини, но останаа уште многу пациенти кои не стигнаа на време да се вакцинираат. Бројот на набавените вакцини против грип соодветствува со интересот за вакцинирање од претходните години, велат од Службата за епидемиологија во Делчево, но зголемениот интерес годинава ќе донесе поголем број вакцини за наредната година. Набавени се доволен број на вакцини, вообичаено како и секоја година, така што обично вакцинираме во општините Делчево и Македонска Каменица. Евентуални контраиндикации од вакцинации или може да се каже дека не треба да се вакцинираат лица кои што се алергични на јајца, пилешко месо и евентуална употреба на антибиотици, како и евентуална акутна инфекција проследена со покачена телесна температура. Кај овие болни треба да се одложи вакцинирањето до комплетно оздравување, односно опоравување на пациентот. Покрај другите превентивни мерки против грип, вакцините сепак ја даваат најдобрата заштита, посебно кај хроничните болни и старите изнемоштени лица. Фатални последици од грип може да има кај лица кои што не се вакцинирани, така што грипот ја отежнува состојбата кај хроничните болни и имунодефициентни лица и кај нив е потребна задолжителна вакцинација во периодот кога нема акутна инфекција. За два дена само во Делчево се вакцинирани 375 лица. Три-четири години уназад и осеќам подобро. И затоа реших и таа година да се вакцинирам. Не се разболувате од грип? Па, слабо. Макар имам оштетени бубриџи, одам на дијализа, ама вакцината ми помага. Јас доаѓам прв пат за вакцина и ќе се вакцинирам. Викаа помага, ја ги послушувам докторето и затоа ќе се вакцинирам. Се вакцинираме 7-8 години веќе редовно. Осеќаме дека имаме подобрување, заштита и затоа ја користиме. Денеска се вакцинира против грип во Македонска Каменица, каде се планирани 125 вакцини. Инаку во Делчево и Македонска Каменица од октомври лани до март оваа година од грип се разболеле 239 лица.